Најважните теории на уметноста се теоријата на експресија и теоријата на играта. Поимот експресија доаѓа од латинскиот збор експримере, што значи да ја прикаже, јасно да се изрази. Според теоријата на експресија, уметникот е оној што им дава израз или експресија на чувствата во различни уметнички творби. Уметничкото создавање е процес на самоистражување на уметникот како предуслов да се создаде тоа дело. Експресијата на изразот представува своевидна интуиција и имагинација. Според Лав Николаевич Толстој, уметноста е најнепосредно врзана за чувствата со својата активност, уметникот истовремено ги изразува и провоцира чувствата. Квалитетот на уметноста треба да се мери со вредноста на чувствата кои уметникот успева да ги привлече од слушателите или публиката. Уметноста како активност представува израз кој се сведува на интуиција, имагинација, морални барања со што уметничкото дело треба да комуницира, т.е. да биде достапно за секого. Теоријата на играта во уметноста представува сложен феномен кој има својство на безвременост и го надминува просторот. Потребата да се игра представува иманентна внатрешна потреба на секој човек, безвремена структура на играта. Философот Имануел Кант ја наоѓа играта во оној сооднос што постои меѓу имагинацијата и разумот. Не може да постои уметничко дело ако нема една слободна игра меѓу разумот и имагинацијата. Човекот е човек кога е слободен, а слободен е кога е во игра. Тогаш најмногу доаѓа до израз неговата креативност. За Ниче, играта не е ништо друго освен што се игра. Безцелноста на играта е незината цел.